Пред председателот Обама јасно каже дека САД се определени за борба против исламската држава и други терористички закани во партнерство со други држави. Блиско соработуваме со сојузниците на НАТО да обезбедиме постапување по прашањата на контратероризам во партнерство со другите држави, да обезбедиме на тамошна координација во борбата против ИСИЛ, зашто сите 28 НАТО членки се членки на коалицијата за подршка на ирачката влада во борбата против ИСИЛ. По разговорите со Обама во вторникот, генералниот секретар на НАТО, Столтенберг, кажа дека Алијансата се подготвува да се справи со предизвиците од Блискиот Исток и Северна Африка. Се адаптираме, одговараме и ја зголемуваме подготвеноста на нашите сили. Европските сојузници го преземаат водството во воспоставувањето сили за брза реакција. А како дополнение имаме силна определба од САД. Оваа средба коинцидираше со објавувањето на британско видео од одбраната што покажува нивни авиони кои напаѓаат позиции на исламската држава во Северен Ирак, вклучувајќи ги нивните бункери и артилерија. САД даваат советодавна помош и дел од армиската опрема за ирачката армија. Но на владините сили им треба помош од локалните паравојски. За аналитичарот Даглас Оливант, кој зборуваше за телевизијата Алхура, тоа не е идеална ситуација. Би сакал да имаше сили директно под команда на ирачката влада, но тоа не е свет во кој тие живеат. Учеството на тие сили е подобро отколку исламската држава повторно да го преземе Рамади. САД ја предупреди ирачката влада против преземање каква било акција што би го обновила секташкиот конфликт.